Движењето БЕСА и ВМРО-ДПМН, односно партиите кои освоја најголем број советнички места од албанскиот и од македонскиот блок на вонредните избори во Тетово, неофицијално ќе го формираат мнозинството во новиот совет на општината. Иако велат дека е рано, сепак според пресметките заедно имаат вкупно 16 советнички места, односно 12 со 4. Останува во законски предвидениот рок да биде соопштено, кога ќе се знае и дали ќе се зголеми. Значи, секогаш ми сме подготвени како политички субјект кој има мнозинство во сегашниот совет да биде конструктивен и со другите политички партии кои ја имаат легитимноста. Значи, со други зборови, оние политички партии кои го имаат согласно, значи, добиено мнозинството во политичкиот блок, македонскиот политички блок, секогаш ми е треба да кажеме конструктивност за да го почитуваме, значи, вердиктот на народот. Значи, во Тетово опозицијата на централно ниво победи на локално ниво. Значи, опозицијата го има мнозинството. Се надевам дека тоа мнозинство ќе расте и дека нема да имаме кочници од другите политички партии. И ќе работиме во интерес на граѓаните на Тетово, во реализација на програмата и проектите кои ги ветивме на граѓаните. Место во Советот освоија уште 4 партии. Демократската унија за интеграција ќе има 11 советници. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија двајца, Алтернатива и Демократската партија на Албанците по еден. Според резултатите, од ДУИ сметаат дека ќе бидат опозиција. Успеавме да создадеме силен и стабилен заеднички опозициски фронт кој се покажа дека ги поддржува и спроведува проевропските политики на нашата земја. На новото мнозинство во Советот на Обштината му посакуваме многу успеси и во тој случај сакам да ве уверам дека Демократската унија за интеграција во оваа историја ќе биде конструктивна политичка сила. Ќе поддржиме сите проекти за доброто на граѓаните и ќе ги поддржиме иницијативите за доброто на градот. Од новиот состав очекуваме дека ние ќе бидеме орган кој што ќе го коригира градоначалникот на Тетово и секогаш ќе бидеме гласот на граѓаните и за конкретни работи и ќе дадеме нормално и конкретни сугестии и предлози. Денес од страна на Обштинската изборна комисија беа врачени 31 уверение за советник. Следниот чекор е да се свика конститутивна седница. Значи, врз основа на изборниот законик, од денот на доделување на уверенијата, има законски рок 20 дена да се свикува првата седница на Советот на Обштина Тетово. Изборите за членови на Советот се одржаа на 20 август, откако предходниот состав не успеа да ја донесе и усвои завршната сметка во законски предвидениот рок. На избори излегува 35,31% од граѓаните со право на глас.